Прашень. Јас од информациите кои ги имам и разговорот со председателот на партијата е дека кривична пријава ќе биде во најскоро време поднесена, затоа што очигледно и од ова, не само од оваа пресконференција, меѓу сите оние досега, очигледно е дека и јавноста, не само ние, располагаме со информации дека е сторено, за жал, кривично дело во овој случај и тоа од човек што сега е директор на Агенцијата за национална безбедност. Познавајќи го председателот на комисијата за надзор над АНБ и агенцијата за разузнавање, знам дека тој е свесен за тежината на улогата која има како председател, меѓутоа исто така е свесен и за тежината на тоа дека како пратеници сме обврзани на јавноста да ги дадеме оние прашања, да ги поставиме, но и оние одговори кои јавноста ги очекува од нас. И не верувам, иако согласно деловникот, ова е само иницијатива, бидејќи, знаете, деловнички мора да има една третина од членовите да се подпишат, а сада само и коалицијата тоа го немаме, бидејќи мнозинството е во ВМРО ДПМНЕ. Како и да е, ја даваме оваа иницијатива и искрено сум убедена дека председателот на комисијата ќе одговори позитивно. Бараме во самата иницијатива да биде свикана согласно деловникот и во пократ временски период од 5 дена, тоа деловникот го дозволува, се разбира заради итноста на прашањето кое го отвараме. Мене ми е жал што власта, севкупно власта, коалицијата на власт, не покажа капацитет за решавање на ова прашање. Иако мене ми е многу криво што секогаш пред избори, власта, тогаш во позиција на опозиција, го актуализираше ова прашање. Сакајки да го решиме кога немаме избори, јас прашањето го отворив на почеток на мандатот на пратениците. Не се откажуваме, ниту јас лично како подносител на овој закон, меѓутоа и како политичка партија и коалицијата, не се откажуваме од законот. Деловникот дозволува тој да биде повторно поднесен, може би во некоја друга форма. Ке најдеме, знаеме, го знаеме начинот, јас тога не би го сообштувала. Можам само да дадам уверување дека не го правиме ова на сила или некому да му докажеме, меѓутоа има начини како одредбите од законот да бидат усвоени и јас сум оптимист дека тие ќе бидат усвоени. Може. Мене ми е многу жал што власта и од позиција на власт и од позиција на опозиција, како што реков и во самата пресконференција, го гледа само исклучиво сопствениот интерес. Република Северна Македонија ја има шансата да ги започне преговорите, да ги отвори поглавијата и да го забрза патот кон пристапување кон Европската Унија. Јас очекувам дека во извештајот и во она што комисијата ќе го презентира, ќе биде дадена слика на она што е реалноста во државата и покрај тоа што ќе следуваат, верувам, изјави за тоа дека имаме сите ние заложба нешто да направиме, необходно е, суштински е важно, навистина да направиме важен чекор, исчекор би рекла, во пристапувањето кон Европската Унија. Ние можеме да зборуваме и да набројуваме колку закони во иднина ќе донесаме и стратегии, и да зборуваме и да дебатираме за нивната имплементација, меѓутоа во овој случај мислам дека и пораките, особено при неодамнешната посета на председателката на комисијата фон дер Лајен, беше упатена дека јасно е што Република Северна Македонија треба да направи во тој процес. Повелете. И
Јас не сум изненадена од однесувањето на власта. Очигледно е дека комотното мнозинство кое го имаат во парламентот го користат или го злоупотребуваат за демонстрација на сила. Од овој пример, меѓутоа и од примерот и на директорот на Агенцијата за национална безбедност, ако се сеќавате, кажат имаше едно скандалозно именување на директор на затвор, исто така, и да не ги набројувам, се јасно е, не само што се добива впечаток, но туку се потврдува дека ВМРО-ДПМН има партиска агенда која се коси со државните интереси, меѓутоа тие упорно ќе ја спроведуваат. Иако често знаат да се подсмеваат со бројот на пратеници на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, верувате дека после овие 100 и кусур дена од нивната власт, гласовите кои СДСМ ги освои на изборите вредат многу повеќе од колку 500.000 нивни. Зборувам морално и етички, затоа што во текот на кампањата не лажевме за да добиеме гласови, тука зборувавме вистината. Овие примери и се останато што се случува потврдува дека целата кампања и годините пред кампањата дека беа опозиција им беа лага. Денес за именување и назначување и на функционери и на раководители не важат принципите ниту на честност, ниту на отчетност, ниту на транспарентност. Ако е тоа се, ви благодарам.